Земјоделството како гранка полека но сигурно повторно станува примамливо, но и исплатливо за македонските земјоделци. Според непосредните производители, кои веќе подпишале договори за користење на дополнителни парцели, државно земјоделско земјиште, со ова во наредниот период значително ќе си го зголемат и прошират сопственото производство, а што им е од екзистенцијална важност, бидејќи тие живеат само од тоа. Денес добивме договори за земја за 30 години. Работиме негде околу 150 хектари. Денес подпишавме 8 хектари на 3 различни фирми за тутун, пченица, сончоглед, значи за повеќе култури, различни култури. Па сега најисплатливо е тутунот. За сега вложуваме повеќе во тутунопроизводството. И пченицата имаме 70 хектари пченица, имаме околу 600 декари сончоглед, па 70 декари тутун. Годинава лани имавме 50, годинава 70. Од друга страна, со бројните стимулативни мерки кои што ги презема ресорното министерство, а особено со одземањето на со години узурпираното државно земјоделско земјиште од раците на невистинските земјоделци и давање под закуп на вистинските, државава има реални шанси да ја намали дури и увозната зависност за храна. Знаете дека изминативе месеци спроведовме контроли кај големи корисници кои што најдовме злоупотреби, раскинати се договорите, земјиштето е ослободено. Се работеше изминативе месеци на ослободување од корисничкото право и веќе наредниот период ќе можеме да го ставиме и тоа функција каде што сите земјоделци ќе имаат можност да аплицираат, потенцирам уште еднашка, предност ќе дадеме во одреден дел и на сточарското производство, односно сточарите да имаат предност при добивање на ова земјоделско земјиште. Според Трипуновски, интересот кај земјоделците за користење на државно земјоделско земјиште во зависност од регионот бил различен за тоа кои култури ќе ги одгледуваат, но главно биле застапени сите, што според него е поволен показател за балансирање на домашното земјоделско производство. Инаку досега на ниво на држава вкупно се распределени над 6000 хектари необработувано државно земјоделско земјиште, а додека по последниот јавен повик од јануари годинава подпишани се 192 договори за површина од близу 500 хектари само во Пелагонискиот регион.